Колку е реална зелената агенда во Северна Македонија? Па, пред се би сакал да појаснам што тоа значи како тема, бидејќи пусти впечаток дека самиот концепт не е доволно познат не само на пошироката популација, туку и на група на новинари би рекол што таргетира теми од ваков характер. Во основа, Македонија како земја кандидат има обврски да изработи одредени теми, одредени прашања да ги обработува со цел да даде придонес во одредени политики кои што ќе направи нашата земја да биде конкурентна на европскиот пазар, дека се грижи оние производи или оние би рекол работи што се важни за обичниот човек, дека исполнуваат одредени стандарди и дека се еколошки и дека на еден начин се добри за животната средина. Како би рекол важен извештај што е показател дали Македонија или нашата земја едноставно исполнува одредени стандарди и критериуми е извештај на Европската комисија, кој што беше практично објавен пред неколку недели и тој истиот тврди дека земјата покажува одредена подготвеност во имплементирањето на енергетските теми и политики и зелената агенда општо кажано. Меѓутоа сепак во делот на препораки овој извештај се вели дека не само Македонија туку и целиот регион како Западен Балкан потребно е да има и конкретен инвестициски план, меѓутоа и да ги забрза своите реформи, да стави малку поголем политички приоритет на истите. Значи да, малку не фалат, меѓутоа од друга страна не критикува дека треба сме повредни и дека треба сме малку по, би рекол, конструктивни во креирањето на овие политики. Тоа што може би треба малку да не загрижи, ако се земе во предвид и буџетот за 2024 година на државата, што практично беше објавен неодамна, тука не искача во пресрет овој буџет во препораките на Европска комисија и вели дека сепак колку и ние се трудиме и да имаме дебати во собранието или во граѓанскиот сектор или на ниво на институции, државата многу малку пари одвојува за имплементирање на овие политики. Па така, според буџетот може да се констатира дека процентот е намален за 8% за планирање на Министерството за животна средина, каде што е надлежен би рекол орган кога станува збор за теми поврзани со животната средина. Колку во таа насока искажавте неколку информации кои се круцијални, тоа е извештајот за ЕКА, меѓутоа и буџетот на за 2024 година кои се малку се различни во перцепциите на тоа кај треба ние да се движиме кон зелената агенда. Според вас колку медиумите зборуваат за овие разлики? Колку се тие заинтересирани за зелените агенди, за зелените прашања? Па можам да одговорам на два начина. Првиот начин би бил моја лична прецепција, а вториот начин би бил малку и избројки и статистика. Мојата лична прецепција е дека овие теми не се доволно застапени во, би рекол, мејнстрим медиумите. Помале медиуми кои што имаат или претендираат да се бават со истражувачко новинарство или да имаат анализи, може и по некои репортажи, знаат во својата медиумска содржина да ги обработуваат овие теми. Меѓутоа, треба се знае дека со цел да темите бидат представени и граѓаните бидат запознани во поширок контекст, потребно е и оние традиционални големи медиуми посебно да обрнуваат внимание на овие теми малку од аналитичен аспект. Значи, не сметам нека е доволно да се има една минута во вести тема што направило Министерството за животна средина, туку потребно е да се има малку и би рекол аналитички пристап и да се презентираат овие работи на граѓаните со поголема внимателност, со цел да се доближат овие вредности на начин што тие ќе ги разберат. Втората форма на одговор би било пред се преку работата на Сдруженијето на новинари на Македонија. Драго ми е да кажам дека веќе извесен период спроведуваме иницијатива што е во покровителство на Обединетите нации, односно на UNDP канцеларијата во Скопје. Насловот е спробување со загадување на воздух, за јакнување на јавна свест за проблемите и можните решенија. Тоа што можам да го кажам е дека секоја година објавуваме повик за новинарски награди. Практично новинарските награди се еден механизам, една форма на покажување со прст кон оние што се позитивни примери и тие што ги исполнуваат и промовираат етичките стандарди, наспроти кон некои други што можеби не се придржуваат за жал толку до етиката. И на последниот повик што беше во 2022 година се пријавија над 40 апликации од медиуми од целата држава. Земјаќи во предвид дека тоа не е мала бројка, нас ни говори дека сепак има медиуми кои што посветуваат внимание на теми поврзани со зелена агенда или генерално со екологија и животна средина. И повеќето од овие теми, знам дека разговарав со членовите на комисијата, се навистина и квалитетни,
има и потреба да размислуваат повеќе кои се најдобрите, затоа што имаше и силна конкуренција. И тоа ми дава малку и надеж дека има некои позитивни помрднувања и во делот на медиумското известување, дека постојат медиуми кои што, ете, во последните 2-3 години најмалку, обрнуваат внимание посебно на темите кои што се важни за унапредување на познавањето на граѓаните за самата животна средина. За кои теми се работи? Од кој аспект се опфатени зелените прашања, да речеме, преку овие конкурси? Да, тоа е интересно прашање, бидејќи речи се во сите теми преовладува моментот на злоупотреба на моќ, без разлика дали е тоа на централен, на локално ниво. Земејќи во предвид дека и насоката е загадување на воздух, тука сепак спорадични теми се поврзани со дрвосеча, со комбинатите кои што произведуваат одредени биреко продукти, меѓутоа при тоа дел од нив не исполнуваат одредени стандарди како и дали да намала загадување во самиот воздух, па се до и глобалниот транспорт со обраќај низ главниот град, меѓутоа и другите поголеми биреко градови низ државата. Така што темите се повеќе општи, но целта е дека сите тие негрижи, би рекол, од страна на оние што произведуваат одредени услуги или добра и при тоа немарно, сакајќи или не, загадуваат средината, на крајот на денот прават штета на сите граѓани. Значи, воздухот сите ние го дишиме, тоа е нешто што е елементарно, што е основно, и ако навистина не се грижиме за самите себе, за нашите нови поколенија, еве да размислуваме малку перспектива, мислам нека навистина тоа би било себично од наша страна. Затоа важно е самите медиуми да обрнуваат внимание на овие теми. Да, корупцијата е апсолутно важен елемент. Меѓутоа, од друга страна, тоа што можеби не недостига е малку и репортажи и теми кои што не секогаш говорат за одредени криминали, меѓутоа говорат и за важноста на овие теми со цел самите граѓани да можеби помислат да си ги сменат и своите лични навики, бидејќи кога станува збор за животна средина, не може ние да се наделаме кај дојде некој кај нас спаси од, би рекол, диви депони или од навики да не фрламе смет на секоја ќоша, понекогаш и самите себе треба да се прашаме како ние може како единки да придонесеме во овој, би рекол, генерален наратив. И затоа е важно тука и самите медиуми да имат едукативен пристав и да придонесат кон кривање на свеста за овие прашања. А во таа насока, колку или каков е односот на медиумите со институциите или оние кои што се главни чинители во спроведување, планирање и имплементирање на зелените прашања кои што од областта на или областите од зелената агенда? Па, кај нас во Сдруженијето на новинари често стигат и поплаки за одредени институции колку се транспарентни или нетранспарентни. Конкретно за овие институции што се поврзани со овие теми не сме имале посебна пракса. Обично поплаките или представките стигаат, да речеме, за клинички центри или за безбедносните, да речем, структури кај нас, дека не биле или биле доволно транспарентни. Но тоа што е некој генерален, би рекол, предизвик, е ако се барат информации и тие се поврзани со законот за пристап на информации од јавен карактер, многу често самите надежни, би рекол, установи или институции го чекаат оној последен рок, што е практично 30 дена да ја достават таа информација, а тоа е предизвик посебно во делот на истражувачко новинарство, каде што ако тие бараат повеќе информации од повеќе институции, ако се земе во предвид дека тие го користат оној рок да ги достават на крајот на предистиот истече, влие на демотивирање на новинарите да го работат тоа како прашање, меѓутоа не е начин и актуелноста се губи. Ако нешто е релевантно сега во моментот и ако самата институција се повикува на законски рок, едноставно ја убива темата на самиот почеток и не дозволува да истата биде пренесена со итноста која што се бара. Нормално тоа секако зависи и од самите теми конкретни. Кај нас имаме и примери што истражувачки историји се работат и со години и тоа е сосема нормален стандард. Меѓутоа, понекогаш, поради важноста и итноста на одредени теми, треба и самите институции, носители на јавни функции пред се, да земат во предвид дека новинарите имаат понекогаш и итна потреба и тоа не е за нив лично, туку тоа е за граѓаните, кога треба да знаат навремено што се случува со одредени прашања. Според вас, дали еве институциите и властите кои што се на централно и локално ниво, да речеме, кои што се занимаваат со овие проблеми и треба и да ги решаваат, имаат доволно капацитети да се справат со предизвикот на зелената агенда? Па,
Околу капацитетите, нормално не може да се изведе некоја обшта оценка, сепак тоа зависи од министерство од министерство, од институција од институција или од општина од општина. Кај нас, мојот впечаток е дека ако одредена установа, без разлика дали е на централно или локално ниво, има поставено на веб страната лице за односи со јавност или има оставено контакт од лице за што е давател на информација од јавен карактер, дека тоа со тоа е завршила работата. За жал тоа не е така во реалниот живот, за жал треба да се разбере дека во основа нужно е да се има двонасочна комуникација и дека понекогаш треба и самите тие да имат иницијатива да споделат одредени информации што се важни, посебно поврзани со тема за зелената агенда. Затоа што на тој начин ќе ги мотивираат и самите медиуми и самите новинери да ги привлечат малку повеќе да се заинтересираат за одредени теми што се важни. Од друга страна, на тој начин се придонесува и кон ангажирање на јавноста, бидејќи тие новинари што ќе бидат поканети на пресконференција или на брифинг, едноставно, не е само да се информираат 5, 10 или 50 медиумски работници, туку на тој начин се дава шанса и на илјадници, други граѓани да добијат таа информација и така просто едноставно се потикнува транспарентноста на тие институции. Сме имали ситуација да бидеме поканети неколку пати и на општинско ниво, меѓутоа и на централно ниво, да бидеме така наречени медиатори, кога имало недоразбирање или проблем помеѓу самите институции и новинарите. Нашиот совет секогаш бил дека секогаш е добро да се има редовни брифинзи, па дури и да нема конкретна тема, на тој начин се влева малку и доверба поголема помеѓу институциите и новинарите, и сметам дека многу е важно да се негува тој коректен однос, затоа што знаете 2023 година со нашите извештаи што текогаш ги работиме, за жал ќе остане малку и негативно меморирана, би рекол, во начин на тоа како одредени политичари се однесуваат кон новинарите. За жал, десетици пати сведочевме кога има непримерно однесување, користење на зборови што можеби не се соодветни за јавна комуникација. Меѓутоа, од друга страна треба да се знае дека самите политичари кога се обраќаат кон новинарите мора да го негуваат говорот, мора да имаат однос кој што ќе ги цени нив како некој што ги дава информациите, бидејќи на крајот на денот новинарите не се на работа таму поради нив, туку се поради граѓаните и поради јавноста. Се дека тоа не се разбере, мислам дека имаме проблем, но има и некои позитивни примери и затоа се трудиме да ги охрабриме позитивните да продолжат со другата работа, а оние што се однесуваат непримерно кон новинарите, не ги штедиме, јавно критикуваме и тоа не го правиме дека имаме некој личен проблем, напротив, тоа е принципиално однесување и треба да се разбере дека тајната во добрата комуникација е да се има отвореност, искреност и да не се обидува да се поценуваат новинарите. Никој не е во ситуацијата наивен и тоа треба да знаат оние што имаат одговорност да одговараат. Тогаш, дали можеме да зборуваме, вие спомнавте меѓутоа уште еднаш за злоупотреби кога станува збор за вакви прашања и вакви теми? И дали тие злоупотреби се на таа релација медиуми, институции, надлежни органи, или пак самите надлежни органи, институции, така натаму ги злоупотребуваат зелените прашања и теми за цели сосема спротивни од она што е дали на агендата? Да, во контекст на злоупотреби, повторно ќе се навратам на извештајот на Европската комисија, за жал тој истиот констатира дека Македонија се уште има актуелен проблем во делот на корупција. Едноставно државата се мачи да најде капацитет како да го реши ова и таа корупција според извештајот, меѓутоа и според други наоѓи од страна на граѓанските организации кои работат на тема поврзани со злоупотреба на моќ, вели дека корупцијата е присутна и на локално и централно ниво и во разни форми. Така што не би рекол дека таа не е присутна во зелената агенда или во теми поврзани со животната средина, едноставно ако е присутна во судство или во правда или во други сектори, логично е, ако дедуцираме, дека таа ќе биде присутна и тука. Како ќе се бориме кон тоа? Тука важна улога има и правосудниот систем. За жал, гледаме дека има и негативни информации што излегуваат со работата на самите правосудни органи, пред се на судовите. Тоа не е моја лична прецепција пред се, тоа е прецепција што е мерена и степенот на прецепција е релативно ниска и тоа е поразбирекол за целото општество, бидејќи онај момент на балансирање на нештата би требало да се најде на средина кога и самите медиуми, и самите новинари, меѓутоа и самите
правосудни органи ќе покажат или ќе демонстрираат отпорност кон обидите за притисоци, бидејќи на тој начин тие ќе докажат дека работат на вистина за граѓаните, а не за некои туги интереси.